Добар ден, Тања. Од седницата на Советот за национална безбедност, која треба да почне за околу 1 час од сега, се очекува да биде разгледана пред се актуелната состојба со ширењето на коронавирусот во земјава, секако ќе се разгледат информациите каква е состојбата во регионот, во Европа и во светот, и како тоа би се одразило врз здравјето на граѓаните во земјава. Секако, како што кажа во најавата, се погласни се повиците дека треба да биде прогласена вонредна или кризна состојба со цел да се спречи ширењето на вирусот и да се заштити здравјето на граѓаните и да се превенира можна епидемија и голем број на заразени, а потоа и несакани смртни случаи од оваа болест. Седницата ќе се одржи во проширен состав покрај редовните членови, председателот на државата, председателот на собранието, премиерот, министрите за внатрешни и надворешни работи, ќе присуствува и министерот за здравство Венко Филипче и началникот на генералштабот на армијата. Во однос на вториот дел од твоето прашање, на овај денешен состанок во Вила Водно нема да присуствуваат лидерите на политичките партии. Тие ќе се состанат утре напладна овдека во Вила Водно на лидерска средба, на која што единствена точка на дневен ред ќе биде темата одложување на изборите закажани веќе за 12 април. Како што кажа во најавата, политичките лидери веќе изразија став дека е необходно да бидат изборите одложени, а кога би се одржале кога би бил договорен следниот термин се уште не се знае. За деталите околу ова предлагам да го погледнеме прилогот на колешката Андријана Лазова. Коронавирусот ќе ги одложи парламентарните избори кои беа закажани за 12 април. И Заев и Мицкоски се согласни дека сега приоритет е здравјето на луѓето и спречување на ширењето на вирусот. Одложувањето треба да биде официализирано на утрешната лидерска средба кај председателот Пендаровски, која веќе е закажана. За нов термин на изборите, за сега не се разговара. Во вакви услови, повеќе од јасно е дека условите не дозволуваат нормално спроведување на изборите. Наместо во организација на изборите, сега е време секој еден ресурс и човечки, и институционален, и политички да се стави во функција на заштита на граѓаните и борба со вирусот. Со вакви анализи и предвидување, изборите би значиле отварање на нови жаришта со коронавирусот. Нема ниту една разумна и ниту една човечка, рационална и прагматична причина тие да не се одложат. Бидејќи за мене, а верувам и на останатите, борба за власт по цена на животот на граѓаните е неприфатлива. Според Мицкоски, необходно е веднаш да се прогласи и кризна состојба, со која ќе се ограничи излегувањето на граѓаните од домовите. Заев одлуката им ја остава на институциите, пред се на владата. Доколку се прогласи кризна состојба и може би воведување на ограничено движење во определен период од 2 недели, може би 3 недели, тогаш се надевам дека ризиците за ширење на коронавирусот ќе бидат до тоа мера намалени, што може би и ќе се справиме со првиот бран кој што е во сериозен налет и за кој што пик го очекуваме во деновите кои што следат. Сите мерки кои што се преземени кај нас дури предначат од оние земји каде што има прогласено воредна состојба, но воредната состојба некој пат се прогласува и заради алатка за менаџирање на ситуациите. Пред се мислам на здравствените аспекти, така да верувам дека владата ќе ги има сите тие аспекти. Согласно за одложување на изборите пристигна и од ДУИ. Оттаму вела дека изборите и кампањата се последни на листата на приоритети и во овој период во државата е важна само победата над коронавирусот. На лидерската утре, освен председателите на поголемите партии, ќе присуствуваат и премиерот Оливер Спасовски и собранискиот спикер Талат Џафери. Политичките аналитичари велат дека одлуката да се одложат изборите ќе би била добра и ја поздравуваат. Насер Зибери вели дека во моментов власта и секако сите политички партии треба фокусот да го имаат во кон заштита на здравјето на граѓаните, но и санирање на штетите од епидемијата во светот и состојбите во земјава. Вели дека не треба да се брза со одлука кога би се одржале изборите и дека фокусот треба да биде на здравството и на санирање на штетите од здравствен, но и од економски аспект. Да погледнеме делот разговорот со Зибери, што го направи колегата Сунај Сабријовски. Здравјето на граѓаните, мислам дека налага мерки кои одат во прилог на тоа
да не се организираат избори. Како ќе функционира тоа? Ќе треба да се вратат назад пратениците во собрание, бидејќи најголем дел од одлуките мора да се спроведат во собрание. Свикување евентуално на седница на собрание, која законски е можна, ќе зависи од тоа за кој датум ќе се определат политичките партии за организирање на изборите. Кој одлагањето е за период од еден месец, што тогаш? Одлагањето за евентуално еден месец може би нема да предизвикува потреба освикување на собрание, доколку тоа буџетските и другите мерки кои владата треба да ги превземе не предизвикуваат изјаснување на собранието. Доколку одлагањето подразбира подолг период од неколку месеци, мислам дека тогаш ќе биде неопходно свикување на собрание и за разгледување на состојбата околу коронавирусот, но и за други мерки кои може да се налагаат во однос на измени на буџетот, ребаланс, прогласување на кризна вонредна состојба и други евентуални мерки кои би биле потребни за да функционира државата. Тоа значи дека треба во континуитет да се следи состојбата моментална и врз основа на тоа да се донесе одлука кога временски период ќе биде во евентуалното одлагање на изборите. Да, во моментов мислам дека уште нема јасна слика колкав не е потребен периодот за одлагање на изборите. А дали вонредна или кризна состојба е опција потребна да се прогласи? Кризна состојба би била соодветна мерка за да може да се организира животот во државата. Јуле, веќе во многу земји се прогласи вонредна или кризна состојба, што всушност би значело во реалноста доколку биде воведена и кај нас. Да, Тања, голем број земји прогласија вонредна или кризна состојба поради коронавирусот. На пресконференцијата во Питокот Пендаровски рече дека се надева дека нема да има потреба од прогласување на вонредна состојба во земјава, но дека на седницата денес ќе бидат разгледани последните информации за бројот на заболени и сомнителни случаи и превентивните мерки кои што се преземаат. Инаку согласно уставот член 125 вонредна состојба доколку собранието не може да се состане бидејќи еве во моментов е на сила се уште одлуката за распуштање на собранието, тој таа прогласува преседателот на државата, собранието во првиот момент кога би можело да се состане треба истата да ја потврди. Во текот на вонредната состојба која што може да трае најмногу 30 дена, владата ги ја презема улогата на законодавец, односно секоја уредба или одлука на владата ќе има сила на закон. Според толкувањата на правните експерти, тоа ќе значи дека на целата територија на државата армијата ќе може да се вклучи во спроведување на мерките кои што ќе бидат изречени во однос на превенција. Вонредна состојба инаку се прогласува и во случај на епидемии или други елементарни непогоди. Како што кажав на почетокот, за 16 часот е закажан на седница на Советот за безбедност. Очекуваме конкретни одлуки во однос на актуелната состојба со коронавирусот и како тоа да се спречи незиното ширење во земјава. Секако информациите за одлуките ќе ги имаме во 18 часот.